Galatasaray. Кој е боље, Galatasaray или Fenerbahce? Fenerbahce. Кажи ми сега уште една работа, кој одделение си у школу? Спора. И како, у која школа? Како се пише? Школото не си го знаеш бе. Како бе вака тоа? Тефис! Тефејус, остави. У Тефејус? Да. Тоа е турско? Да, турско. Ај кажи ми на песна на турски. На англиски, да кажи. Абе ти не учиш у Нова, у Тефејус учиш, но Тефејус на турски на песна сакам да чујам. А, добро. На турски сакам песна, англиски секој ден слушам. Не. Гузе ше чаваш мак, јо дезвар на јареш мак, сад ти би тик так так. Ne güzel şey çalışmak Sabah erken kalkamam Ay diyova çıkamam Okul zili çalmadan Sınıflara koşamam Koşamam Bu gün olası kalın Türkçe seri evet 45 minuti mi trajava? Evet Irak İse akacı bir uçte Kako sivgaz uçtelik ti dodi? Bayan Seyga Бојан Сега. Две се? Во првото, сега да ти кажем, во првото се ви каже Бајан Едита, а во второ Бајан Сега. Значи двајте да Бајан, тоа машко или девојче? Или женско? Женско, женско. Женско, женско. Све ли кажаме? Да. Сега ќе ви во игротека овде да играме футбол, знаеш ли да играш? Да, бе. Да те растурам, сегаш? Ајде бе. Може? Може. Еве ти ра. Ајде, ходи. Кажи ми, кај живееш кој е на село? Во Драчево. Таму играте футбол? Да. Те ви за футбол? Да. А? Да не играш во некој клуб? Не, бе, за друга ми. Го викнам, може и да дојде, друга ми на мајка ми го праша и ме пушти или не ме пушти и играме в топка. Знаеш да играш? Да. Да земам да најам топка, тук да те растрам. Ајде. Може? Може. У, ја не, не, гледам. Ајде, мести гол, земја до вие две, намести таму еден гол за тебе. Таму, таму, скрос по натаму, подарек. Овие публика ќе бидат. Е, тука ќе ми бидаме. Овие публика, намести таму еден голче. Ајде, видам. Само немој со фаули. Немој, не ја гази бе. Искочи. Да бе, јас сум смотан од, ја мислиш сум од Драчево, ќе ме правиш мене. Финти, ле, фаул. Ништо? Ништо. Па ништо. Ле, што ти правам? Види, ле, кроз нос. Десна раце, пенал. Не гола! Статива! Гол ли беше? Не, статива. Ај. И со браме, еј! Како ти врана? Ај, бе, толка, врска немаш. Играл футбол. Еј! Аха! Ту! Не гол! Давај прст. Ова се вика слингец. Фаќе. Да, бе, така се фаќало. Аха. Ајде. Да ти дам уште нека? Еве. А, ете го. Ајде, бе, ајде, ете го. Еве го зема. Шо, го фати? Да. Браво. Ајде, уште. Браво. Уште едно. Да, ево. Ајде. Браво, бе! Ти му дадеш на брат ти да игра? Да, бе. Ако... И, е, вака треба! Без да удри само... Овде имаш една боенка со коли. Ќе знае, го знаеш Тетанијов Карс. Да. Е, види колку вака има. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 3, 15, 20, 20 вака имаш за цртање. Со фломастери и ова е многу интересно. Што? Овие се викаат тие како крајони, крајоли. Ова е крајола.